Денешната редовна седница на Советот на општината заврши пред време, бидејќи претседавачот Јордан Димитров беше принуден да ја прекине поради жестоката расправија помеѓу советниците Сашко Стефановски и Аки Акиов. До вербалниот дуел дојде кога на дневен ред беа советничките прашања по кои советникот Стефановски од НСДП се јави со прашање до градоначалникот. Значи, неколку улици што гравитират кон училиштето Раде Кратовче и таму дневно се полне по еден до два контејнери, од поголемите, сега не знам колку метри кубни е зафатнина. Наместо тоа имаме едно мало контејнерче и замислите, ставено е на влезот на училиштето. Значи, секое дете што ќе влезе во училиштето, мора прво, речиси, да се удри во контејнерот, да почувствува таа миризба, извор на болести, нек имаше и умрено животно таму фрлено, а од другата страна па имаме купишта на отпадоци кои што сега во овие есенски денови, нели, луѓето си чистат по дворови, паднани лисје, варат ракија и други видови на отпад, тоа е сѐ на купче натрупано. Не само што е грда слика, туку и извор на зарази. Мислам дека треба да се врати одма подитно, не еден, туку два контејнери, поголеми, а овој да се тргне подитно од влезот на школата, замислете, на влезот на училиштето, ај не збореме што е узурпиран тротоар, сега таму нема тротоар, мора да слегнете на коловозот. Ама децата на влезот и секој што ќе дојде, прво што гледа на влезот на школото е контејнер од сите страни со ѓубре. Еве те тоа, ако сакате, градоначалниче, да интервенирате. На тоа бурно изреагира советникот Аки Акиов, кој на говорницата и од клупите бараше да не му се дозволува на советникот Стефановски да поставува прашања, коментирајќи притоа дека тој во изминатиот период не кажал ни четири добри работи. Претседателе, овај глумец доста го пушти тука, само глуми, друго ништо не прави. Он за овие 4 години не кажа четири работи добри. А го виде градоначалникот, става цвикерите и гледа у камерите. Градоначалник тоа така, градоначалник тоа вака. Друго ништо не знаеш да кажеш од тука. Четири работи не кажа добри од тука. Сакам да го прашам градоначалникот. Претседателе, немаш право да му дадеш збор. На седница ќе му дадеш. Он ако сака да ги штити граѓанските интереси, прво нека се преиспита како стана советник, со два гласа стана советник. Ја те направи тебе советник, бе. Ти дојде со моја багаж, стана советник, не со два гласа тука да ти Ти да трескаш тука глупости, бе. Ти со моја багаж стана советник тука, бе. Со два гласа си советник тука, ќе ги штитиш интересите на граѓаните. За кои интереси збориш, бе? Со цел да не дозволи ситуацијата да излезе од контрола, претседавачот Димитров ја прекина седницата. Дали, на кој начин и кога советниците ќе ги постават нивните прашања до градоначалникот и службите во локалната самоуправа ќе се види дополнително. Миризба.